Добро вечер во уште една изборна дебата на 24 вести. Фокусот во неа ќе бидат младите, нивното иселување и оние за кои што според синтагмата се вели дека светот им останува, но според податоците на Светската банка очигледно некои други светови, а не и македонскиот. Како да се спречи екзодусот на младите, зошто се иселуваат, што може политиката да направи за тие да останат во Македонија? Ова се само дел од тезите на кои што вечерва ќе бараме одговори и ставови од представници на дел од политичките партии кои што се тркаат за место во собранието. Јас сум Душица Мрѓа, вечерва гости во 24 анализа избори 2016-та се Стефан Богоев од СДСМ. Добро вечер, добре дојдовте, кандидат за пратеник. Добро вечер, благодарам на поканата, чест и задоволство ми е да бидам тука. Амела Цана, кандидат за пратеник од ДУИ. Добро вечер, ви благодарам што прифативте поканата. Добро вечер, ви благодарам на поканата, чест и задоволство ми е да бидам покрај младите. Благодарам. Андреј Јованчовски, Левица. Ви благодарам за вашето присуство вечерно. Благодарам за поканата, Душица. Ова столче дума на празно е, како и на именатите дебати, резервирано за представникот на ВМРО ДПМН, кој иако беше поканет од партијата, не одговорија воопшто на поканата за учество во вечерашнава дебата. Не добивме одговор ниту за представник од ДП. Ова беше генералната најава со дискусиите и дебатата. Почнуваме веднаш по краток джингл. Добро дојдовте назад во студиото на 24 анализа избори 2016-та да ја отвориме дебатата и селувањето, екзодусот на младите во Македонија. Стефан, ќе почнам со вас. Колку пријатели и роднини имате што живеат надвор од земја? Уф, не знам дали може да се избраат. Жална е бројката на млади кои што се иселени, посебно е жална бројката и на оние кои што планираат да се иселат и кои што тоа не го кријат и го кажуваат јавно. Јас за жал, како верувам и останатите соговорници, верувам и вие, верувам и добар дел од гледачите, имам многу пријатели кои што веќе ја напуштија Република Македонија поради различни причини и јас токму затоа сум влезен во политиката, токму затоа уште пред неколку години започнав со сериозен политички ангажман, затоа што мислам дека преку директно инволвирање на младите во политиката и во процесите на одлучување, младите може да придонесат за подобар живот на младите тука во Република Македонија и дека токму ние младите можеме преку политиката да направиме нешто што ќе ги задржи младите тука во државата и надевајки се на најдоброто, нека ќе дојдат подобри времиња во кои што дури и оние кои што се иселиле ќе изнајдеме начин како да ги вратиме тука во Република Македонија. Вака на прва, колку другари и пријатели испрати во последните години од Македонија? Во последните неколку години сигурно се десетици, може би 20-30 другарки и другари, познаници и пријатели, кој од средно школа, кој од основно училиште, кои колеги од факултет, кои познаници од нели Скопската чаршија и слично. Меѓутоа, за жал, она што е загрижувачки е дека трендот е во нагорна линија. Се повеќе и повеќе млади не гледаат перспектива и иднина тука во Република Македонија. И вие на почетокот рековте, иднината на младите останува, меѓутоа младите за жал својата иднина ја гледаат на некое друго место. Тоа е едно од најсериозните прашања со кои што Република Македонија се соочува денеска. Практично нацијата и државата забрзано стареат и Македонија полека, но сигурно станува земја без млади луѓе во неа. Господи Цана, истото прашање и за вас. Со колку роднини и пријатели преку Skype комуницирате? Вака се, да бидеме искрени, се согласувам со претходниот колега, соговорник. Јас лично, значи, ако мене лично ме прашате, мојото делокруг на пријатели и роднини што не живеат тука е во многу тесен круг, значи многу е мала бројката. Немам, значи, многу иселени пријатели или роднини. Значи, може заминале мои пријатели или роднини во текот на 92-93 година.
Но, значи, во дел, односно се приклучили кон нивните семејства. Знаеме сите дека младите претежно, значи, се оцелуваат од Република Македонија. Иако јас сметам дека вклучувањето на младината во процесите на одлучувањето е многу битен фактор. И сметам дека секој млад е важен и битен за просперитетот, односно напредокот на општеството. Така да ние со сите сили треба, значи, да направиме, да ги продолжиме нашите, се извинувам, проекти, за да ги задржиме сите млади ресурси во Република Македонија. Иванчевски? Па, не е занемарлив бројот на блиски луѓе кои што заминуваат или веќе заминале од Македонија. Но според мене тоа не е клучниот проблем. Мислам дека не треба да се стремиме кон политика на демографска изолација на населението во Македонија. Ми е драго и чест ми што имам пријатели македонци, уште повеќе и задгранични пријатели со кои што можам да комуницирам и разменувам знаење, искуства, клучително и политички идеи по овие медиуми, што ги наборавте, но важно е што тие што овде остануваат, или уште полошо тие што доаѓаат, или ќе почнат да доаѓаат со нашето, нели, многу бавно, но сепак технолошко-економско напредување и отварање на границите за контексти кои што се уште по-политички и економски угнетени од Македонија, заглебуваат на гребенот на елементарните политички права, односно одсуство нивно, и во таа смисла не успева да ете, партиципираат на никој можен начин, ниту во она што значи производство на политички одлуки, политички идеи, ниту пак чесно во производството на она што материјално го обезбедува, ја обезбедува екзистенцијата. Во таа смисла, страшното не е, пак ја повторам, што постои миграција. Миграцијата е природна и потребна за да постои, нели, флуидност на ете, идеи и знаења. Проблемот е што ова што останува овде се изолира во, нели, е изолирано од страна на она што ќе продолжиме понатаму со разговорот, но она што значи политички естаблишмент. Алармантна е миграцијата, како што велите, во изминатиот период. Миграцијата патам беше, нели, многу актуелно политичко прашање изминатава година. И мислам дека многу поалармантно тоа што таа постои, тоа каков одговор, со каков одговор се соочува онаму каде што пробува да адресира прашање и барање, имено она што е западен свет. Меѓутоа, у онаа смисла во која што предпоставам дека прашувате, колку е страшно тоа што се одлива, она што е навистина, што навистина вреди да се вложи во македонската економија, политика и така натаму. Мислам дека сите рецептори на, односно како се вели, сите знаци на алармантно се веќе огласени и мислам дека не може да збориме за поголемо ниво на алармантност на состојбата, со одлив на она што може да биде инвестиција во солидна политичка култура, во една политичко-економска структура што ќе еманципира, а нема да заробува и угнетува. Светска банка неодамна објави податоци и извештај дека од 50-тите до крајот на 2013 година од Македонија се иселиле 626.312 луѓе, дека според Евростат од 2005 година, од кога Македонија го доби кандидатскиот статус за членка на Европската Унија, бројката изнесува вкупно 106.216. Бугоев? Јас по некои податоци кои што исто така од Светска банка и од Евростат ги анализирав, бројките се до некои моменти многу поголеми. Има уште една интересна ситуација во Република Македонија. Впрочем, ние гледаме како Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ во континуитет се фалат дека драстично намалиле невработеността во Република Македонија во изминатите 10 години откако се на власт. И тука има неколку работи. Прво, невработеността е во еден дел вештачки намалена,
со тоа што се отворени бројни дисперзирани студии, со тоа што е направено во меѓувреме средното образование задолжително и со тоа знаете, по дефиниција економска, кога некој млад човек во случајов е студент или е средношколец, нели, не се води како невработен, туку се води како студент или како средношколец. На тој начин делумно се намали бројката на невработени луѓе во Република Македонија. Но оно што е интересно е што паралелно, како што режимот на ВМРО-ДПМНЕ се фали јавно дека намалува невработеноста, така стагнира делумно бројката на вработени граѓани во Република Македонија. Или тоа е логично да расте. Кога невработеноста опаѓа во нормална држава, во нормална развиена економија, вработеноста треба да расте. Овде имаме ситуација каде што навидум и на хартија невработеноста опаѓа, додека вработеноста останува иста. Тоа е, по некои анализи, сериозен сигнал дека голем дел од невработените граѓани не се вработиле, односно не се вработиле во Република Македонија. Најверојатно се вработиле негде во странство. Така да, ако не влегуваме подлабоко, а се надевам во тек на емисијата, нормално ќе навлеземе подлабоко во проблемите на иселување, но ако само вака што би се рекло на прва ги анализираме, можеме да изведеме заклучок дека според оваа бројка и според оваа ситуација со вработените и невработените, граѓаните делумно, да не речам и во мнозинство, се иселуваат поради немањето на работа и животен стандард овде и бараат работа и повисоки плати некаде во странство. Е, сега, за тоа велам, ова е површно. Кога ќе влеземе малку подлабоко, сметам дека добар дел од младите се иселуваат не само поради немањето работа, туку поради едноставно немањето на перспектива. Буквално младиот човек се доведува себе си да се прашува што ќе прави овде. Што воопшто прави во оваа држава? Бидејќи, еве, Андреј може би и подобро знае, тој беше дел нели од студентските протести, колку што знам. Таму студентите, силата на општеството, наидоа на целостен игнорантски однос од страна на властите. Значи, може би дел од тие студенти кои што протестира, може би и работеле некоја привремена работа во текот на нивното студирање. Може би некој доаѓал од подобра позадина, па бил стабилен финансиски од дома, од своите родители. Меѓутоа, тоа во конкретниот случај со студентските протести, на младиот, на студентот не му прави буквално никаква разлика. Дали е тој финансиски стабилен, дали е вработен или не е вработен, не му прави никаква разлика, бидејќи неговиот став и неговиот глас во тој случај бил целосно изигнориран. И тоа, ако се навратите низ годините наназад, ВМРО-ДПМНЕ често пробува да го направи, и дали успешно, дали не, ќе видиме и нови избори. Меѓутоа, гледа и младите да ги, што би се рекло, да ги залаже на некаков начин, со некои краткорочни, смешни, така наречени проекти, кои што имаат за цел моментално да го смират гневот и револтот кај младите, суштински ништо не решаваат. Господја Тана? Значи, Македонија спаѓа во група на држави кои што се во транзиција. Сведоци сме дека веќе нема традиционално печалбарство и реално тоа представува, значи, регионален проблем. Значи, имаме иселувања и во соседните наши држави, како што е Албанија, Косово, Србија, Црна Гора и Босна и Херцеговина. Реално гледано, живееме во време на глобализација, каде што младите имаат пристап до сите информации. И нормално младинскиот стремеж е да се живее, како да кажам, во некоја поинаква околина. Би сакала да направам една компарација. Младите албанци во 2001-2002 година и младите албанци денес. Порано, во минатото, младите албанци, значи, живееле во региони кои што не биле доволно економски развиени. Немале, значи, образование во нивен мајчин јазик.
вработувањата и така натака. Со доаѓањето на Демократската унија за интеграција, младите албанци, значи, добиваат образование на нивен мајчин јазик, и тоа висок, значи, образование во високи институции, каде што имаме нов кадар, високообразовен кадар, со тоа, значи, се отвараат нови работни места. За разлика, исто така, значи, со застапеността на политичката партија Демократска унија за интеграција, кај албанците веќе постои, значи, рамномерна распределба на домашните производи, како и на капиталните инвестиции и севкупниот економски развој. Сакате да кажете дека нема податоци по етничко основа за иселување на младите? Меѓутоа, сакате да кажете дека албанците, младите албанци во Македонија се задоволни од својот живот тука и не го барат, не ја барат иднината надвор? Значи, во глобала сакам да кажам дека младите албанци во минатото, како што беа, денеска се поразлично. Нормално дека има иселување, но не во толку голем број како што се иселува македонската младина. Јас зборам во глобала, но претежно, значи, ги делам тие, затоа и направив една компарација, бидејќи во минатото стварно имавме некои други работи. Сега младите имаат други услови и... Да го чувам, Јованчевски, Бугоев, сакаш реплика очигледно. Да. Само да го чувам, да, Јованчевски. Јас, пред да реплицира, би кажал дека сум изненаден од оваа прилично шарено представена состојба на албанската младина во Македонија. Јас порасна во средина, главно населена од албанци и од други етникоми во Скопје. И не го делам истиот впечаток. Се уште растам во таква средина. Не го делам истиот впечаток. Меѓутоа, не би се фокусирал, не би ја изолирал својата критика строго на етнички определена, дефинирана младина, бидејќи мислам дека како што непријател на албанската младина, односно оној што ја заточува и ја обесправува 25 години наназад, не е, тој непријател нема етнички презнак, туку има класен презнак. Мислам дека се работи за едно успешно спроведување на проект од страна на политичко-економски картел, во кој што членуваат, вистина, партии со етнички предзнак, кој што за волја на вистината на младиот човек му даваат 25 години наназад аспирин за да го анестетизира она болка што му ја нанесува она што е социоекономска структура. А што е тоа? Тоа е еден процес, една структура всушност која што генерира постојан, континуиран процес на прекаризација на младината, односно држање на младината во еден несигурен статус, на постојана зависност од него. Бидејќи се фокусира претходните говорници на образованието и релациите помеѓу позицијата студент вработен, невработен, би се задржал моментално токму на тоа и би кажал дека ете токму неуспехот кој што е за крајна осуда после 25 години да се обезбеди бесплатно високо образование, например Македонија, ги принудува студентите да бидат зависни од пазарот на труд за да студираат. Во таа смисла тие мора да или самите стапат на него и да интернализираат таа култура што тоа подразбира, значи да стапат во некаков работен однос, или пак да се деца или поддржани под менторство на некој кој што е во таков однос. Во таа смисла мислам дека ете, не може да си студент за да без да некако си во исто време репресиран и експлоатиран од пазарот на труд. Меѓутоа таа експлоатација е уште побрутална со прекарноста што ја носи како карактеристика на односот. Денес може да работиш во некоја фирма, утре може слободно да се заменеш, бидејќи никакви права не ти се гарантирани. На што е резултат тоа? Во поголема мера, во главна мера е резултат на тоа што оние кои што ја има моќта да се борат и да ги издигнат работничките права, да ги заштитат работничките права, пред се на младиот труд во Македонија, досега не само што не се ја врши таа должност,
туку стапија во пакт, пактира со со она што е економска и политичка моќ и на тој начин му дадо многу повеќе му налиста, многу повеќе причини на младиот човек во Македонија, без разлика дали албанец или македонец, да се замине од тука и да стапи во, нели, во судир со, со истиот звер на друго место, бидејќи јас не мислам дека нужно заминувањето од земјава подразбира економска, ете, во таа смисла еманципација, мислам дека, дека левијатанот на неолиберализмот бдее над, ете, над целиот западен свет, само што таму пројавата на таа политичка репресија не е толку брутална како во Македонија. Неколку пати споменавте 25 години, виновници ги прозивате сите власти во Македонија? Да, и баш неодамна во контекст на, на разговоров констатиравме со, со една друга род левица, дека ако она што предходеше на, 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 на власта на, на, на ДПМНЕ пред оваа деценија, удри многу цврсто, многу силно врз работникот, обезпрејувајќи го до максимум, укинува, нели, практично оневозможувајќи го неговиот, неговото право на штрајк и елементарните работнички права, ако го загрози работникот како, како социјална фигура во обштеството, власта на ДПМН до максимум го, го деградираше, ги деградираше сите права на невработените во Македонија, во таа смисла сврстувајќи ги со, со низа политички манипулации, правно-политички манипулации во, во листите на вработени, иако тие се наоѓаат во прекарен однос или воопшто не работат, или привлекувајќи странски, нели, славните странски инвестиции, во кои што, во кои што трудот се продава, трудот е третиран како, како во концлогар, зашто сведочат низата брутални резултати од, од, од продажбата на трудот во, во сите странски инвестиции што успее да ги привлече. Така што невработениот не веде никакво фајде од власта на, на ДПМН во, во последните 10 години, меѓутоа не беше далеко од сјајна и, и мислам дека практично и ужасна беше ситуацијата со, нели, со економските работничките слободи и во, во времето што му предходеше на, на оваа деценија. Првен за Цана или за Јованчевски? Саката реплика. Прво, од, од крајот, ке почнем од, од ова сега што, што беше спомнато. Далеко од тоа дека, дека била идеална ситуацијата и за македонскиот работник, и за, и за работниците, генерално без разлика, мислам, нормално без разлика од која етничка заедница и да се тука во Република Македонија. Меѓутоа, прво, многу е битно кога се спомнува, јас, јас немам, немам обичај да се навраќам многу во минатото, бидејќи сум сепак млади луѓе сме и првенствено ме интересира сегашност, уште повеќе ме интересира и днината. Меѓутоа, кога е веќе спомнуваме, периодот кој што предходил на владењето на ВМРО-ДПМНЕ, еве да ги земам последните 4 години пред владењето на ВМРО-ДПМНЕ, тоа е периодот од 2002 до 2006 година. Прво, по неколку параметри бил далеку поразличен од периодот кој што е сега. Како што знаете, тој беше постконфликтен период. Тоа Република Македонија 2001 година имаше конфликт кој што е навистина тежок за една држава, тоа е внатрешен етнички конфликт, кој што секако неповолно завршува за сите граѓани во, во државата, така да беше тешко, односно било тешко, предпоставувам, во тој период да се води држава и буквално повторно да се застане на, да се застане државата на нозе. Меѓутоа, јас сметам дека низ годините колку и да била тешка ситуацијата, дали тоа бил период под ембарго, дали тоа бил период кога Македонија се двоела од Југославија и кога војската на ЈНА била присутна во целиот овој регион, во поширокиот регион имало и сериозни воени конфликти, за среќа Македонија избегнала, дали тоа било периодот од 2002 до 2006, сепак мислам дека партијата од која што јас доаѓам, во тоа време, со тие околности, се трудала колку што може да направи. Секако, повторно ќе кажам оно што го кажав на почетокот, далеко од тоа дека ситуацијата била сјајна и дека била многу добра, меѓутоа пак ќе кажам. Мене ме интересира, предпоставувам и сите како млади луѓе не интересира сегашност, уште повеќе не интересира и днејата. Сега која сме кај сегашност, само во неколку реченици.
Јас во целата оваа ситуација со низок животен стандард, со невработеност, особено кај младите, која што е на рекордно ниво во цела Европа, сето тоа, целиот игнорантски однос на властите према младите и сето тоа резултирајќи во иселување масовно на младите од Република Македонија, гледам една добра работа, а тоа е што овие проблеми не обединуваат сите. Овие проблеми, дали е невработеност, дали е низок животен стандард, дали е игнорантскиот однос на властите, дали е немањето перспектива и селувањето, во буквална смисла не се согласувам дека бираат етничка боја и невработеноста вели, еве ќе ги таргетирам само македонците, нема ги таргетирам албанците, или и селувањето ќе ги таргетира само албанците, нема ги таргетирам македонците. Не, воопшто не е така. Македонија е мала земја, доволно е да седнете во автобус, да свртите еден круг од Тетово, Гостивар, Кичево до Охрид, да фатите одгоре поголем круг низ Источна Македонија, ќе видите дека сиромаштија има секаде во сите региони на државата, ќе видите дека во сите згради или во малски улички половина од домовите не светат, односно луѓето се иселени, дворовите се обраснати во трева, становите се фатени со пајажина, и сето ова, повторно ќе кажам, значи истата слика ќе ја видите и во Гостиварско, истата слика ќе ја видите и во Делчевско. Истата слика полеко несигурно почнуваме да ја гледаме и во Скопје. И затоа, повторно велам, овие проблеми се нешто што конечно не обединува сите. Сите имаме различни ставови, различни гледишта, различни идеи за како тоа да се реши, различни визии, доаѓаме од нормално од различни различни партии, од различни средини, меѓутоа сметам дека овие проблеми се проблеми кои што ги обединија граѓаните на Република Македонија без разлика на нивната верска и етничка заедница, и токму граѓаните обединети треба да си ги решат овие проблеми. Јас би сакала пак да се надоврзам во врска со соговорникот. Значи, ја не зборев за економскиот статус на младите во Република Македонија, туку сакав општо, значи, бидејќи вие сте млада генерација, општо да објаснам дека на албанската младина, минатото пред 10 години, не ги живеа сите права како што ги живеете вие и сте ги живееле. Значи, им бил скратен пристапот да се школуваат во нивен мајчин јазик. Конкретно пример, ќе ви кажам јас, дека средно медицинско имам завршено македонски јазик. Така да, со доаѓање на нашата, на партијата за Демократска унија за интеграција, значи, младите ги живеат правата кои што не ги живееле претходно во делот на образованието. Не мислев за економските статуси или за нивните какви им се нивните состојби. Морам да интервенирам сосема накратко, не сложувајќи се потполно со тоа дека треба да се занемари тоа што е економски комплекс од економски услови при освојувањето или ефектурањето на одредени права. Имено мислам дека колку и да се придобивка сите нели добиени права на етничките малцинства во Македонија, кои што во идеална состојба би биле такви што би нели постигнале надетничко општество во кое што етничкиот признак не ќе биде веќе важен и постојат политички механизми да се постои, да се постигне тоа, меѓутоа отсутството на економска стратегија, на соодветна економска механизми за соодветна економска распределба ги ограничи онолку албанците, колку и македонците, колку и турците, власите и сите жители на оваа држава, изминативе, пак ја повторам, изминативе 2,5 децени, да сите тие декларативно постигнати изборени права, кои што стојат во низа закони, може да ги остварат. Тоа воопшто не е занемарливо, и токму тој проблем јас го имам со поголем дел, односно безмалку со сите политички партии во Македонија, што продуцираат една политичка свест која што не акцентира важноста на механизмите за економска распределба во
освојувањето, ефектуирањето на политичките права и социјалната благосостојба. Имено, јас верувам, бидејќи нели потекнам и од партија кој што гаи такво убедување дека политиката е суперструктура на она што е надградба, на она што е економски систем, а нашиот економски систем е систем на расовен систем, систем на спротиставени класи, во кои што одредена група луѓе, без разлика дали се албанци или македонци, ги имаат се возможните права, гарантирани со закон, а сите останати, односно големото мнозинство, не може истите да ги оствари во реалноста, ниту пак да ги одбрани пред механизмите за нели, доделување, распределба на правда, бидејќи истите се поради поставеността на системот, подкупени од економските, политичко-економските елити. Господине, сакате контрареплика? Ја мислам дека пак не се разбираме, не зборам за економски систем, значи почнувам, за да имаме некоја здрава, значи, младина, почнувам од почеток. Образованието е една од најбитните столбови. Значи, конкретно за тоа зборам. Иначе, за економскиот статус не зборам, туку зборам за образование. Кое што? Значи, со доаѓање на Демократската унија за интеграција, се отворија ни за нови високообразовни институции, средни училишта, кои што се следат на мајчин јазик, односно на албанскиот јазик. И тоа е одлично, меѓутоа ние се уште имаме студенти кои што учат на мајчин албански јазик или ученици, меѓутоа се соочуваат со истите екзистенцијални прашања. Што ќе јадам на паузата, како ќе стигнам до дома, во какво в кревет ќе легнам и така натаму. И дотолку повеќе имаме акцентирањето на таа етнички предзначена политика генерираше, особено во образованието, низа конфликти на етничка основа кои што произлегуваат од етничката поделба на образованието. Левица, партијата во чиј што име денес говорам, се залага особено во областа на образованието за интегрирано образование кои што таквите поделби преку механизми кои што никого нема да обесправат, ќе ги надмине, постигнувајќи економска еманципација на младиот човек, ученик, студент, дете, без разлика. Се спомна права, се спомна образование, се спомнуваат млади луѓе. Јас би кажал едноставно, во Република Македонија, за жал, без разлика дали си албанец, македонец, бошњак, турчин, ром, србин или слично, не добиваш права повеќе, како што вие, мислам, го кажавте, како што смета дека било во минатото, врз база на етничка припадност, добиваат повеќе права и се привилегирани во оваа држава луѓе кои се блиски до владеачките партии. И тоа е, знаете како, ирелевантно од која етничка заедница доаѓаат. Едните си имаат заштита и привилегии преку ВМРО-ДПМНЕ и коалицијски партнери, другите си имаат преку ДУИ, таму во коалицијата има и бошњачки партии, турски партии, и ромски партии, за кои што замислете коалицијскиот партнер најголем, ВМРО-ДПМНЕ, го слушаме во телефонските разговори од Вистината за Македонија, како вели, циганите за уши ќе ги влечеме. А се во коалиција со ромски партии. Имаме коалицијски партнер ВМРО-ДПМНЕ, кој што за својот коалицијски партнер ДУИ, етничко-албанска партија, ги нарекуваат албанците индијанци. И сега можете да замислите, што се случува внатре во партиите, кои што се, како што рече Андреј, со етнички предзнак, а се во власта, и на каков тон се разговара таму, и како се перцепираат другите етнички заедници таму, тоа е едниот сегмент. Вториот сегмент е како овие партии, коалицијски партнери делуваат јавно, а тоа е со остри тонови, нели, едниот е поголем македонец од Александар Македонски, другиот е поголем албанец од Скендербек, и го имате третиот финален, тоа е феноменалниот нивни бизнис аспект, што го слушнавме исто во снимките, каде што кога ќе дојде до делење на тендери, на провизии и на пари, тука функционира повторно, се беспрекорно, повторно нема етнички предзнак,
повторно не е битно дали е некој македонец, албанец, турчин, бошњак, ром, србин или слично. Меѓутоа, повторно ги кажам, како што власта веќе со години е обединета во криминалот и во делење на парите и не гледа никакви етнички разлики, така од друга страна граѓаните, без разлика на која политичка опција припаѓаат, дали и воопшто припаѓаат на некоја политичка опција, меѓутоа оние нормалните, обичните граѓани, така и тие се обединети токму да се спротистават на ваквите политики и ваквото владење. Господи Цона, директно ве прозвава како коалицијски партнер во власта. Не сакам да реплицирам. Наблегувам. Добро, и сакам да преминеме на следната тема околу економските мерки. Само кратко, да. Ја мислам дека не е ова неважно прашање, ова може треба да се дискутира и цела мисија, меѓутоа ќе оставиме простор за други прашања, или? Имено, врз тоа, во најголема мера и досега политичкиот естаблишмент во Македонија и паразитираше. И успеваше да одржи својот комфорт да го одржи. Врз етнички ексклузивен фанатизам, да кажам, политички. Значи, не збориме, ниту една партија не понуди соодветни модели за еманципација по етничка основа, кои што истовремено ќе подразбираат обшта еманципација на тој етнику. Значи, ја верувам дека постојат во држава на илјадници места и македонци и албанци во разменети односи на албанец кон македонец и обратно, кои што се еден на друг подчинети и се мразат поради тоа што меѓу другото партиите инвестирале огромна доза на говорна омраза во својот третман на етничките прашања. И нели, разбирајќи го, согледувајќи го таквиот феномен, уште поголема мотивација добивме да основаме, да формираме левици, да почнеме со политичка активност, демонстрирајќи што значи да се гради политичка програма и да се држи политички курс со врзбазана надетничка политика. Односно, што значи тоа ефектуирањето на етничката еднаквост во рамки на една политичка структура, да се практицира во рамки на партијата, имено со тоа и се гордееме, што за разлика од многу други партии ние ниту сакаме, ниту имаме, нели, де факто етнички предзнак, туку на врни позиции на партијата имаме представници, не представници, туку другари кои што нели животот не врзал од различни, не само етнички заедници, туку од различни групи кои што, нели, општеството идентитетски ги изолира едни од други. Имено, жени, мажи, лица со различна сексуална ориентација и така натаму. Значи, сакам да... Нешто многу кратко, добро. Можеме да пораминаме на следната тема. Сакам со господи Цана со вас да почнеме. Во изминатиот период, владата понуди, велам владата, иако ВМРО-ДПМН може би поагресивно го промовираше тоа, како мерки за младите, за вработување, не знам, вработување на 100 најдобри студенти, субвенционирање на најдобрите студенти, од ДУИ секогаш во преден план како агресивна мерка беше рамномерно вработување на најдобрите студенти од универзитетите на албански јазик. Сепак, впечатокот според бројките од Евростат и од Заводот светската организација е дека тие мерки никако многу не давале за плод. Сепак, младите луѓе, иднината и животот и вработувањето го гледаат надвор. Имаше фрапантни бројки во изминатиот период, сега точно не можам и да ги набројам, токму во лекарската фела, например, колку доктори се селиле од Македонија. Да, јавна тајна е дека лекарите, значи, сидат од Македонија. Би сакала, значи, да се надоврзам дека ние како Демократска унија за интеграција имаме изготвена една платформа, во која што платформа е изготвена во соработка со млади, во делот, значи, во поглавието за млади и образование, работна група кој што собирала забелешки и сугестии од млади. Во тие програми, значи,
предвидена е, предвидени се финансиски средства, кои што се намените за различни проекти за млади. Во делот, значи, на студентски стипендии, кои што се даваат за повеќе категории на студенти во и надвор од државата, проширување, значи, односно отварање на нови работни места, претежно во приватниот сектор, бидејќи, мислам, дека тоа би било и едно од главните чекори, малце да се изработи значи, приватниот сектор, бидејќи со тоа ќе се надмине и притисокот во јавната администрација. Така да повеќе после тоа граѓаните нема да ја користат единствената алатка партија да има партиски вработувања, туку значи ќе биде распределено значи и во приватниот сектор. Значи сите ние се заложуваме за младината, бидејќи без младина нема и иднина. Така да за подобар живот треба сите значи да се ги вклучиме сите сили и да изградиме една здрава младина. Букоев? Добро, кога го спомнавте здравството, не е само дека доктори ја напуштаат Република Македонија, туку има и сериозен проблем, особено квалитетни и млади доктори кои што одат во приватно здравство, наместо да останат во јавното, затоа што платите и условите во јавното здравство се мизерни, за жал. А од друга страна, приватното здравство, знаеме доминантно кој го контролира, тоа се претежно, нели, бизнисмени, тешкаши, што би рекле граѓаните, близки до ВМРО ДПМН. Она што, бидејќи јас бев и пратеник во минатиот состав, соговорничката може би сигурно информирана, еден закон за вработување на 100 најдобри млади студенти не помина, односно не падна на гласање, туку едноставно се распушти собранието и не дојде време да помине. Меѓутоа и ВМРО ДПМН и ДУИ го поддржува. И тој велеше дека 100 најдобри студенти од 5 најдобро рангирани универзитети во државата ќе се вработат во јавната администрација. Можете ли ја замислите? Ние најквалитетните, условно кажано, еве, умови и студенти кои што ги имаме овде во нашите универзитети, ќе ги вработиме во јавната администрација. Немаме план, немаме стратегија како држава што да направиме со тие луѓе. Чекайте малце, државата инвестирала во тие луѓе преку образование. Тие се квалитетни луѓе, нели, по тие критериуми кои што беа зададени таму, иако со многу забелешки беа, тие се најквалитетните студенти во државата, замислете ки предлогот е да ги вработиме во јавната администрација. И ВМРО да помени, дуи сега и продолжуваат со тоа ветување предизборно, да се вработат тие 100 студенти во јавната администрација. И еве сега, јас на вистина се чудам, ако некој завршил биохемија со 10-ка просек, каде ќе работи? На шалтер ќе работи во Министерство за здравство? Ќе го тера некој со сила да оди на митинг, да оди на контрапротест? Ќе му бара некој пред избори 15 сигурни гласачи? На најдобриот студент по биохемија, тоа треба државата му го прави? Многу кусо, мора да се одјавуваме. Само, да, многу, значи, не мислам дека е тоа проблем што постои таква понуда, нели, да се вработат во, да станат носители на некои јавни функции или позиции. Проблемот е контекстот што го генерираат партиите преку полнење на државната администрација со она што е партиска администрација. И само за крај ќе го искористам моментов да упатам критика обшта кон досегашната пракса, бидејќи дискутираме со представници на партиски подмладоци, досегашната пракса на партиските подмладоци која што треба да се промени, а која што досега беше пракса на инкубација на една политичка некултура, во која што наместо да се учи, нели, да се еманципира човек за политички надпревар со идеи, се учи како повешто и посовршено да лаже, како дипломатски да избегну одговорност и така натаму. Значи, како платена политичка програма. Платена, окей. Тоа ќе одпоздравам со надежта дека
форматите на политичко активирање и образованието ќе станат полигони за учење, за еманципирање на младината, а не за нивно заробување во ом по... Јас тука ви вицувам дека 24 висти понатаму останува отворена за дебата и дискусија на темите, особено за младите. Ви благодарам што вечерва бивте дел од 24 анализа и спанота 2016. Почитувани, вам ви благодарам на вниманието. Пријатно. Thank you.